Почитувани присутни, закажаниот централен одбор на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија ќе продолжи со работа. Председателот Заев, кој што поради временските неприлики мораше да слета на аеродромот во Софија, е во ред и е на пат за Македонија. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија има сериозни органи, сериозни тела и може да одлучува дури и без првиот меѓу еднаквите, оној кој што исклучително добро ја води нашата партија. Извршниот одбор на СРСМ заврши предмалку и номинира повеќе точки на разгледување и дискусија на Централниот одбор. Првата точка е актуелната политичка ситуација во државата и разгледување на опциите за одржување на предвремени парламентарни избори заедно со председателските избори. Втората точка е отпочнување на постапка за избор на кандидат за председател на државата, како и за кандидати за градоначалници на Обштина Охрид, Обштина Ново Село и Обштина Дебар. Исто така, тука ќе бидат утврдени правилниците, роковниците и критериумите за кандидирање. Прочем и целата постапка за избор на кандидати за председател и нормално кандидати за градоначалници на овие три обштини. Исто така, она што за вас во овој момент како временска димензија е битно, предлог одлука за свикување на 23-тиот конгрес на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, извршниот одбор до Централниот одбор предлага овој конгрес да се одржи на 3 март 2019 година. Исто така, една од точките, предлог одлука за избор на секретар за меѓународна соработка, почитуваниот господин Дане Талевски ќе оди како предлог за ова значајна функција во нашата партија до Централниот одбор, и една техничка за Социјалдемократскиот сојуз на Македонија операција, тоа е одлука за пререгистрација на СРСМ, нешто што сите политички партии го прават еднаш на 4 години. И нормално последната точка, тековни прашања, каде што нормално членовите на ЦЕО можат да номинираат најразлични теми, прашања и дискусии кои што се во интерес на функционирање на СРСМ и државата впрочем. Повелете ако имате прашања. Имаме. Заедно кога ќе дојде? Предпоставуваме дека председателот ќе пристигне вечерва и се надевам. Да. Да. Трнате на пат кон Република Македонија, се надевам дека ќе пристигне во текот на оваа вечер. Како е расположението во војните? Видете, СРСМ денес на впрочем највисокиот орган меѓу два конгреса на Централниот одбор ќе ги разгледува сите предности и недостатоци не за СРСМ, туку за Република Македонија, ќе ги разгледува сите аспекти, дали одат во прилог на Република Македонија или не, и дали се од долгорочна перспектива за граѓаните на Република Македонија и за Република Македонија, или се сосем спротивно. Сите аспекти ќе бидат разгледани вечерва. Се надевам дека Централниот одбор вечерва ќе донеси таа одлука, но доколку истиот вечерва не ја донесе одлуката дали СРСМ ќе оди на предвремени парламентарни избори заедно со председателските, ќе го задолжи и ќе го овласти извршниот одбор во следните неколку дена да ја соопшти таа одлука до јавноста во Македонија. Ќе го менуваат името со администрацијата? Апсолутно не. Остаруваме Социјалдемократски сојуз на Македонија.